Министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска денес истакна дека проверката по сите основи на пријавените кандидати на конкурсот за вработување во МВР ќе трае подолго време, бидејќи има голем број на пријавени лица. Во моментов се спроведува фазата на внесување на кандидатите во софтверска апликација, која ќе ги споредува по различни параметри. Следната фаза која се очекува да започне во наредните неколку дена, значи во нареднава недела, е фазата на проверка на моторичките способности, која, како и сите други фази, е елиминациона, значи понатаму ќе одат само лицата кои ќе ја поминат оваа фаза. Со оглед на бројот на заинтересирани, очекувано е да трае подолг период проверката по сите основи, меѓутоа постапката до самиот нејзин крај ќе остане транспарентна. Во врска со хакерскиот напад на интернет страницата на МВР, Јанкуловска вели дека санирани се последиците и се работи на откривање на сторителите. Од сајтот на МВР хакерите не успеале да избришат информации, ниту да го пробијат компјутерскиот систем.